Вечерни вести, ви благодарам што сте со нас. Нов црн рекорд на починати во овој четврти ковид бран во земјава. 32 пациенти ја загубија битката со вирусот во последното денонокие, информира Министерството за здравство. Од починатите 8 мина се од Скопје, а по 6 лица од Тетово и Гостивар. 3 лица од Куманово, 2 од Кичево. По еден пациент од Штип, Кочани, Берово, Охрид, Валандово, Струга и Делчево. Починатите биле на возраст од 32 до 79 години. Направени се 7084 тестирања, регистрирани се 1210 нови случаи на ковид. Во Скопје 464, Тетово 177, Гостивар 112, Куманово 98, Струмица 55, Кичево 48. Регистрирани се 451 оздравен пациент, а бројот на активните случаи изнесува 11769. А владата на денешната седница донесе измени и дополнувања на мерките за спречување на ширењето на COVID-19, според кои се дозволува организирање и одржување спортски надпревари со присуство на публика, настани од културата, работа на ресторани, кафетерии, кладилници, обложувалници, концерти, семинари, работилници и други настани на затворено, со 30% од капацитетот на просторот, а на отворено до 50% од капацитетот. За присуство во овие објекти, натаму останува врската за поседување сертификат за примена најмалку прва доза вакцина или сертификат за прележаност не постар од 45 дена, соопштија од владината преслужба. Во исто време останува забраната за одржување свадби, роденден и други приватни прослави во затворените делови на угостителските објекти, како и сите други мерки согласно предходната одлука, според која за влез во угостителски објекти, без разлика на капацитетот и бројот на присутните, задолжително е приложување на необходните сертификати. Владата ја донесе и одлуката според која од 1 септември ќе биде дозволен влез во земјата само за вакцинирани, прележани до 45 дена или со негативен PCR тест. Микробиологот доктор Никола Пановски вели дека пикот на овој бран веќе е достигнат во некои региони, но оти допрва ќе треба да се случи во Скопје. Единствена работа што дава резултати е забрана на собирање во затворен простор. И таа единствената мерка што доведе до оваа експлозија заедно со неконтрола на границите. Значи, таа не требаше да се прекине таа мерка. А другите мерки немаат врска со ширење на болеста. Мислам дека пикот е постигнат во Северозападна Македонија, дека се уште не е постигнат во Скопје, Куманово, и во Струмица се уште не е посна, и дека во некои други градови допрва ќе се шири, што се однесува до смртноста. Ако вие година и пол одговарате дека за се, па и за ова е народот крив, нема никош да се нам. Значи, ако не погледате на вистината во очи, дека немате протокол за матичните лекари по година и пол од пандемијата, дека им дозволено да дават се во паника и повторно дават, дека болниците имаат различни протоколи на лекување, никогаш нема да падне. Тој само може да расте. СДСМ во моментов одржува состанок на извршниот одбор, на кој се очекува да бидат објавени дел од имињата за кандидатите за градоначалници на локалните избори. Председиштето на партијата е Сања Трајковска-Ставров. Ја вклучуваме во живо вестите. Сања, дали во меѓувреме има некои информации за новите имиња со кои СДСМ ќе трча на престојните локални избори? Не, Борче, се уште е рано да се говори за имињата со станокот Евотек, меѓутоа по него би требало да бидат познати, како што спомена, дел од кандидатите на одредени општини, што досега не беа објавени од страна на СДСМ. Се очекува да се објават кандидатите за Скопските општини Центар и Карпош, а и Скопски аеродром, меѓутоа и за Прилеп и понатаму Битола и одредени други градови. Меѓутоа, мислам, според неофицијалните информации, тесна ќе биде дебатата, би рекла, внатрепартиска за
токму Центар и Куманово. Предходно беа објавени од страна на СДСМ 35 кандидати за 35 општини. Ке се навратам малку на нив. Дел од кандидатите ке барат втор мандат од граѓаните, бидејќи се моментално актуелни. Таков е случајот и со градоначалникот на Скопје, Петре Шилегов, потоа Охрид, Константин Георгиевски. За Штип ке се трка за градоначалничка функција за СДСМ. Сашко Николов, Бутал Велимир Смилевски, Газибаба Борче Георгиевски, Киселавода Филип Темилковски, ги издвојувам оние што се, ајде ке кажам, поголеми на побитни. Ке споменам повторно, значи по состанокот би требало да бидат познати дел од оние побитни општини, како што е Центар и Куманова и Прилеп и Битола. Од партијата етапно ги објавуваат имињата на кандидатите. Последната група на кандидати за на градоначалници, односно кои ќе се тркаат на следните локални избори кои секако се закажани за 17 октомври, ќе бидат објавени до крајот на месецот, посочија од партијата. Тука би се објавила со оглед на тоа што се уште не е завршен состанокот на извршниот одбор на партијата. Ти благодарам, Сања, за информациите. А на плоштадот во Гевгелија вечерва се одржува настан, односно промоција на политики во врска со локалната самуправа, каде се обратија лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски и кандидатот за градоначалник на Гевгелија Андон Сарамандов. Гевгелија носи посебно место во нашите срца. Ова е градот каде во исто време мириса на планинскиот воздух од Кожув и на медитеранските струи од југот. Но од вечерва има и еден друг мирис, тој е силно изразен, а тој е мирисот на промените. Во Гевгелија тие ќе се случат. Во Гевгелија тие промени ќе се случат затоа што тоа народот го бара и го посакува, а промените ќе се случат затоа што и е време. Владата денеска на седница го разгледа извештајот на јавното предпријатие Национални шуми за штетите од пожарите заклучно со 15 август, во кој се констатира дека од вкупно запатените 9907 хектари, 8803 отпаѓаат на површини со шуми или завршиле во шуми, при што изгореле 442074 метри кубни дрвна маса. Согласно оваа информација, владата го задолжи јавното предпријатие Национални шуми да донесе програма за пошумување со план за активности уште во текот на оваа есен. Дополнително владата го задолжи ова јавно предпријатие целокупната количина опожарена дрвна маса како последица од пожарите да остане во собственост и со неа целосно да стопанисува јавното предпријатие Национални шуми. Иако првично најавено за време на викендот, првите афганистански цивили се уште не се пристигнати во земјава. Од владата за Канал 5 велат дека нивното доаѓање ќе зависи од условите на аеродромот во Кабул. Се уште не се открива и каде точно ќе бидат сместени. За сега не се знае кога првите граѓани од Афганистан ќе пристигнат во Македонија. Станува збор за прецизно организирани летови од меѓународните организации, а начинот на пристигнување и бројот на луѓето зависи најмногу од состојбата на аеродромот во Кабул, велат од владата, од каде потенцираат дека граѓаните навремено ќе бидат известени кога ќе пристигне првата група афганистанци. Според моменталната состојба, Македонија ќе згрижи 650 бегалци, а планирано е тие да останат само 90 дена во земјава, а потоа организирано да бидат транспортирани во трети земји, каде што ќе биде нивната крајна дестинација. Штом ќе пристигнат, ќе им биде дадена поддршка и од Црвениот крст. Владата презема обврска за околу 650 вработени жени и деца навработени од семејства навработени во хуманитарни, демократски, миротворни и меѓународни мисии, активисти од организациите за човекови права, новинари, преведувачи, студенти, стипендисти, како и граѓани кои изминатите 20 години беа поддршка на
НАТО сојузничките сили во Афганистан, вклучувајќи и армијата на Северна Македонија. Веројатно од безбедносни причини се уште е тајна во кои хотели и на кои места ќе бидат времено бегалците. Освен здравствени, службите веќе спроведуваат и сериозни безбедносни проверки на овие луѓе, имајќи го во предвид примерот од Велика Британија, каде лице кое се наоѓало на британската црна листа со воен авион долетело од Афганистан. Од страна на надлежните институции АНБ и МВР ќе биде подготвена целосна документација и ќе бидат направени сите безбедносни проверки. Веќе најавивме дека ќе се направи здравствен преглед, ќе бидат вакцинирани, ќе се направи PCR тест и така натаму. Она што е најважно е дека владата и службите ги направија сите подготовки, се внимаваше на секој детал овие луѓе кои што се приморани, присилени да ги напуштат своите домови и држави, овде да се чувствуваат безбедно и пријатно. За сега 12 држави се согласија да им дадат за солниште на бегалците од Афганистан, меѓу нив од регионов, освен Македонија, се Албанија и Косово. И тука ќе завршуваме вестите. Благодарам за вниманието. Пријатна вечер.